Пратеничко прашање е пратеникот Борче Цветков. Повелете, имате збор. Почитуван председателя, почитувани колеги пратеници, почитувани граѓани. Моето прашање е до министерот за економија и труд Бесар Дурмиши. Почитуван министер, несериозните мерки на власта за 8 месеци ги доведе граѓаните до работ на екзистенционален колапс. Секоја ваша нова мерка за наводна заштита на стандардот на граѓаните не само што е задоцната, туку и нема допир со реалноста и со она што значи вистинска потреба за граѓаните. 8 месеци водевте инат и не префаќавте други предлози како да се справите со предизвикот на високите цени на прехранбените производи. Ветувавте подобар живот за граѓаните, ветувавте грижа за се, но ништо не направивте. Ги оставивте граѓаните сами да се снаоѓаат и да си го решаваат проблемот. Да ги бойкотираат маркетите во услови кога од тој што треба, тоа власта не добија никаква помош. Да биде абсурдот уште поголем, поддржавте и бойкот на маркетите, а со тоа и признавте неуспех на вашите политики. Вашата најновна мерка за замрзнување на маржите, донесена под притисок на јавноста, е истата онаа мерка која што сегашната позиција гласно ја критикуваше, велејки дека не дава ефект. Но сега, од перспектива во состојба на безидејност, моравте да прикажете дека нешто работите, па најлесно ви беше да ископирате мерката од 2022 година. Министре, и оваа мерка во дадениот момент ви е задоцната, парцијална и ќе даде минорни и нецелосни ефекти, кои нема драстично да ги почувствуваат граѓаните. Потрошувачката кошничка нема да биде кој знае колку поевтина и оваа мерка нема да го санира и веќе оштетениот семеен буџет. А знаете зошто? Затоа што со претходните мерки вие веќе дозволивте цените да достигнат плафон, а дополнително платите да не пораснат. Предлагате маркетите да ги објавуваат цените на нивните веб-сајтови, а граѓаните сами да ги споредуваат. Каква корист имаат граѓаните од тоа? Ево објаснете како тоа ќе влие на потрошувачката кошничка. Ова влада за 8 месеци не понуди нито една успешна економска мерка. Наместо конкретни решенија, нудете рецепти за експерименти кои граѓаните скапо ги плаќаат. Во јануари годинава потрошувачката кошничка достигна 63.252 денари, што е пораст од скоро 400 денари месечно. А во споредба со јануари 2024 година, зголемувањето е за цели 6.000 денари. Не го прифативте предлогот на СДСМ за укинување на ДДВ за прехранбените производи, решение со кое реално ќе се намалат цените. Не го прифативте ниту предлогот за раст на минималната плата, останавте глуви за предлозите кои се од интерес на граѓаните. Од тука, министре, моето прашање до вас е: кој ќе преземе одговорност за штетата што им е нанесена на граѓаните? Ви благодарам.